Во септември годинава ќе се потпише договор со Светска банка за пробивање на булеварот Видо Смилевски Бато во Тетово. Ова ги изјави председателот на Советот на општина Тетово Беки Мемети на денешната 20-та седница. Пошто Светска банка ни бара да ја коригираме истата, пошто има некои промени и сега само требаше да помине како коригирана сума во Советот. Така да нема нешто ново задолжување, тоа е старото задолжување од 2016 за булевардот ВС Бато. 60 милиони денари, значи близу 900.000 и нешто евра е сумата што треба да ја земе општината како задолжување од Светска банка и во септември чекаме да го потпишеме договорот со Светска банка, па за натаму одма да преминуваме на работите во теренот. Ова најава не дава надеж дека годинава ќе се заврши овој проект, ако се земе предвид фактот дека по потпишувањето на договорот остануваат неколку месеци за градежни активности, но следува и зимски период. Градоначалничката на Тетово Теута Арифи веќе 3 години ветува дека булеварот ќе се прошири. На годишниот отчет истакна дека оваа година овој проект сигурно во 2019 година ќе се заврши, но булеварот засега се гради само на хартија. На денешната 20-та седница на дневниот ред На денешната седница се донесе одлука и за чистење речните корита. Брзин Беджети, представникот општина Тетово, сектор за комунални дејности. Објасните значи како Денеска на дневен ред беше како трета точка акционен план за чистење на речните корита за 2019. Секоја година ние правиме акционен план за чистење на речните корита на општина Тетово. На општина Тетово имаме значи 5 речни корита, како најголема е река Пена и тоа сме го отделили на 7 дела, зашто е голема. Почнува од бања на Тетовска бања горе до регионалниот пат Тетово-Гостивар. После Полојска река, што има проблем секогаш кај мостот таму, и тоа е чистено ова година. На 2 дела сме го делиле. Горниот дел од патот Тетово-Јажинце и долниот дел од патот Тетово-Јажинце надоле. После ние реката на Голема речица и тоа е одделено на 2 дела. Горниот дел од регионалниот пат Тетово-Пирок и долниот дел од регионалниот пат Тетово-Пирок. После ние реката Мала речица над бившиот сточен пазар и реката Шуковичка река на среда на патот Шуковица Бродец. А колку пати годишно се чистат овие реки, да ни кажете? Па тие треба да се чистат барем еднаш годишно еден пат и тоа кога се ниски реки, значи кога нема обем водоста. И затоа ние сме го чистиле Порој, Голема речица и Мала речица. Река Пена беше голема водата и после ќе се чисти тоа. Че река Пена еднаш годишно чистиме, другиве по 2 пата годишно, така? Па не, исто и зависи од Временски. Да, зашто годишно ние бараме средства од Министерство за екологија и Кога ќе почне со чистење? па чистено нешто, значи чистено. Да, само река Пена, ама сега е големи водите и не може да се затоа. На седницата беше усвоена и одлука за ребаланс на буџетот, како и неколку одлуки за измена на урбанистички планови. Можна е продажба на компанијата Југохром откако раководството на комбинатот одлучи да го откаже кредитот од 1,5 милиони евра од Македонската банка за поддршка и развој за доизградба на филтер станицата, што е услов компанијата да продолжи со работа, вели првиот човек на синдикатот Бајрам Амити. Од раководството на комбинатот не успеавме да добиеме став, зошто се одлучиле да го откажат кредитот од владата, кој едва беше одобрен. Телма пред околу 1 месец објави дека се запрени сите градежни активности за доизградба на системот за отпрашување, кој според најавите требаше целосно да биде изграден оваа пролет, но засега е поставен само бетонски фундамент и челична конструкција.
Филтер станицата е наменета за двете големи печки чија инвестиција изнесува околу 4 милиони евра. Со незино пуштање во употреба, на работа требаше да се вратат над 600 работници. Сега дел од поранешните вработени земаат минимални средства од државата, а останатите се без денали работа. Јегуновце е рурална општина каде нема индустрија, а со земјоделие поради немање пласман ретко некој се занимава. Јуохром не работи 2,5 години откако владата му ја одзеде дозволата поради неисполнување на еколошките услови за работа. За овој период дел од населението од општина Јегуновце кој работеше во фабриката веќе се иселија од овој дел од Тетовско. Долгоочекуваниот 600 сет на Попова шапка според градежните активности на терен е при крај. Моментално се работи на поставување на сајлата на оваа жичница, која со прекини се гради веќе неколку години. Поставени се столбовите на шестоседот, почетната како и крајната станица. Останува да се постават и корпите со кои ќе се превезуваат скијачите. Во текот на овој или наредниот месец, според раководството на скијачкиот центар, ќе се тестира шестоседот и конечно наредната зима ќе се пушти во употреба. Новата жичница на ски центарот имаше неколку неуспешни почетни обиди за градба. Пред повеќе години таа започна да се гради над главните цевки на Тетовскиот водовод, кои беа оштетени, при што градежните активности беа запрени од Тетовскиот инспекторат. Локацијата за изградба на жичницата беше поместена 100 метри подалеку од почетната станица, од поранешниот ски лифт Мал Јелак, но и тука се појави проблем. Инспекторатот за екологија утврди дека градежните активности се одвиваат без потребниот елаборат за заштита на животната средина. По неколку години, Елем Турс, предпријатие кое стопанисува со Попова шапка, успеа да ги извади документите и продолжи со градбата. Шестоседот е еден од најсовремените жичници за превоз на скијачи со голем капацитет. Со неговото пуштање во употреба се очекува да се растеретат гужвите и долгите редови на скијачи пред скилифтовите на Попова шапка за време на екот на скијачката сезона. Гасоводот Скопје-Тетово-Гостивар ќе го фати рокот на завршување до крајот на годината, а делот на гасоводот од Неготино до Битола може да биде завршен и пред рокот, првиот квартал од следната година, убедува директорот на Македонски енергетски ресурси Бајрам Реджепи. Делот од гасоводот Скопје-Тетово-Гостивар е во должина од 78 километри, плюс поврзувањето кон Тетово во износ од 10 километри. На гасоводот работи кумановската компанија Rapid Build, а вредноста на градежните активности е околу 29 милиони евра. Инаку премиерот Зоран Заев и веде амбасадорката на амбасадата на САД Микаела Швајцер Блум со своји воведни обраќања го отворија Македонскиот енергетски форум 2019-та, енергетска транзиција преку обновливи извори и енергетска ефикасност. Амбасадорката Блум во своето обраќање изрази силна поддршка од САД за развојот на енергетскиот сектор во нашата земја, а премиерот Заев истакна дека форумот е од големо значење за енергетската политика на државата. Дел од општините се спремни со потребната документација за изградба на дистрибутивните системи на природен газ во самите општини. Во финална фаза влегува и процесот на изградба на интерконективното поврзување со гасоводниот систем на Република Грција. Со тоа добиваме уште една можност за снабдување со природен газ од Азербејџан и истовремено и можност за поврзување со ЛНГ терминалите во Грција. Со сите овие планирани активности отвараме можности за сигурна енергетска иднина и значително подобрување на енергетската сигурност во државата на начин кој оди во прилог на глобалните енергетски трендови, а тоа е напуштање на загадувачките технологии и транзиција кон чистите технологии за производство на енергија. Поголемата достапност на гасот очекуваме дека ќе мотивира дополнителни инвестиции во гасни централи, зашто и нашата земја е доста податлива како можност за искористување на вториот продукт, а тоа е топлинската енергија.
Вице-премиерот Буер Осман истакна дека промените во централната власт ќе значи подобрување на капацитетите, а со тој и подобар економски стандард. Тој го повтори ставот дека за промените ќе одлучуваат лидерите на двете најголеми партии од владината коалиција Заев и Ахмети, но и телата на овие две големи партии. Ахмети и Заев според Османи треба да се сретнат деновиве. И се очекува деновиве. Вчера имаше, кратка средба во еден настан, меѓутоа немаше простор да се отварат овие прашања. Очекуваме деновиве да се оствари средба тематска за потребите од зајакнување на капацитетите на владата во поглед на рефокусот на владата на економските прашања, имајќи предвид дека ги затворивме политичките теми и бидејќи двајцата лидери на коалицијата имаат свој концепт како треба да се зајакнат тие капацитети, треба да седнат и да донесат конкретни одлуки. Потоа партиските тела ќе одлучуваат. Се разбира. Рече Османи. Тој денеска продолжи пред студентите во Тетово да го презентира проектот за избор на најдобри есеи од студентите кои студираат на државните факултети. Ги промовираме европските вредности, но и иницијативата на Секретаријатот за европски прашања за отварање на надпревар, односно дебата помеѓу студентите за Европа, за европската идеја, за придобивките од истата, но и за перспективите на земјата и регионот за членство во Европската Унија и потоа да ги избереме најдобрите и да оствариме студиска посета во Брисел со цел студентите сами да ги почувствуваат европските институции и зошто да не, бидејќи се отвараат веќе можности нашите луѓе да бидат и наши представници во Брисел и во европските институции, утре да бидат дел од тие институции. Ние сме почестени како институција со тој атрибут на европски, да го имаме денеска тука, заменик председателот на владата на Северна Република Македонија, за промовирање на европските вредности, за можностите што европските интеграции ги нудат за студентите пред се, за таа генерација која треба да се утре да ги види бенефитите од тоа и во смисла да се доближиме што е можно побрзо до Европска Унија, за да Европа ја носиме тука. Истакна Османи, студентите чии есеи ќе бидат избрани за најдобри, ќе имаат можност да го посетат Брисел, каде ќе се запознаат со институциите и нивното работење. На подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово вчера од 11 до 14, односно 18 часот, спроведена е засилена акциска контрола на брзината со која се движат возилата во и надвор од населено место. Во Тетово и Тетовско откриени се вкупно 23 прекршоци, од кои 10 во и 13 надвор од населено место. Најголемиот број од нив биле пречекорување на брзината за 10 до 50 км на час. Констатираните пречекорувања на брзината санкционирани се со 17 мандатни, 3 прекршочни платни налози и 3 писмени опомени. Во гостиварската контрола вкупно откриен бил 21 прекршок, односно пречекорување на максимално дозволената брзина. Најголемиот број од пречекорувањата биле од 30 до 50 км на час, 14, 4 од 50 до 70 и 3 над 70 км на час. Откриените прекршоци во контролата заокружени се со 18 мандатни, 2 прекршочни платни налози и 1 писмена опомена. Инаку што се однесува на некористење сигурносни појаси во сообраќајот, минатата година регистрирани се 377 вакви прекршоци. 214 биле санкционирани со мандатни налози, додека 163 од прекршителите завршиле со писмени опомени. Во изминатите 4,5 месеци од годинава пак, на поширокото Тетовско подрачје откриени и соодветно заокружени се 145 случаи на некористење сигурносни појаси. На 50 од прекршителите им биле изготвени мандатни платни налози, а на 95 писмени опомени. Од СВР Тетово подсетуваат дека користењето на вградените сигурносни појаси во возилата представува законска обврска на возачите и совозачите, согласно член 23 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата. Употребата на ваквите појаси е исто така во функција на нивна лична безбедност.
Непочитувањето на оваа обврска пак се санкционира со мандатен платен налог и со парична глоба од 40 евра во денарска противредност или со впишување на 25 негативни бода, доколку станува збор за возачи, и 50 евра колку што изнесува глобата за совозачите, односно со патниците, велат од тетовската полиција. Распределбата на пари од општинскиот буџет за поддршка на спортските клубови покрена широка дебата во Советот на општина Гостивар на последната седница пред неколку дена. Пред советниците на дневен ред беа предлог одлуки за доделување на финансиски средства на фудбалскиот и на кошаркарскиот клуб Гостивар, како и на ракометниот клуб Јехона. Од општинскиот сектор за финансии објаснија дека од вкупниот буџет за поддршка на спортот за 2019 година во висина од 7,2 милиони денари веќе се реализирани околу 60% и доколку се прифатат сите одлуки за давање средства на клубовите, буџетот ќе се исцрпи па и надмине. Во таков случај или ќе треба да се направи ребаланс или да не бидат исплатени парите, рекоа одговорните за општинските финансии. Генерално од сите советнички групи се изјаснија дека се за поддршка на спортските клубови и развој на спортот, но имаше забелешки во однос дека поголемиот дел од колачот го добиваат фудбалскиот клуб и кошаркарскиот клуб и не остануваат средства за помалите клубови, како и дека по доделување на парите, клубовите треба да доставуваат извештаи каде ги потрошиле. По паузата дадена за координација, Советот едногласно ги усвои одлуките за доделување пари на клубовите и тоа по 1 милион денари за ФК и КК Гостивар, како и 500.000 денари за РК Јехона. Јавното предпријатие Ринија пак, кое стопанисува со спортската сала Младост, доби 1 милион денари субвенции за да ги подмири долговите за струја и плати. Од советничката група на ДУИ беше побарано на наредната седница ЈП Ринија да достави документи со кои ќе докаже дека средствата се искористени за намената за кои се доделуваат, со оглед дека субвенции им биле давани во неколку наврати. Српската православна црква донела одлука да ги обнови преговорите за решавање на статусот на Македонската православна црква и да ги продолжи разговорите за тоа со нејзини представници. Српската црква планира да ја превенира одлуката на Вселенската патриаршија, која деновиве почна да одлучува за статусот на Македонската православна црква и со најавата за преговори сакаат да ги одземат аргументите на Вселенската патриаршија, за да може да се меша околу автокефалноста на нашата црква. Неделава Вселенскиот патриарх Вартоломеј реши да го отвори прашањето за решавање на конечниот статус на Македонската црква. Одлуката на Светиот Синод на Цариградската патриаршија да го отвори ова прашање е врз основа на барањата на Македонската православна црква Охридска архиепископија и македонската влада. Денес имавме променливо облачно време со локални врнежи од дожд. Температурите се движеа во интервал од 5 до 16 степени Целзиусови. Утре не очекува променливо облачно време со сончеви периоди. Наместа ќе биде нестабилно со врнежи од дожд и грмежи, локално со засилен ветер и појава на град. Температурите ќе се движат во интервал од 7 до 18 степени Целзиусови.